Убавиот сончев ден го започнуваме во Трибека. Тука ќе бидеме гости, тука ќе готвиме, тука ќе разговараме со менаџерката Лили, која што ќе ни каже малку повеќе за овој локал, а да не заборавам да се ги поздравам и нашите пријатели Фино, кои што и денеска ќе ни помогнат во сето ова, затоа што ова е подарок за луѓето кои што ќе ни готват во кујна, односно ќе имаме можност да се запознаеме со младиот Дејан и овие производи одлично ќе им се најдат тука во нивната кујна. Но не само храна, тие подготвуваат интересни коктели, велат дека најчесто луѓето сакаат после работа да дојдат тука, малку да се опуштат после работниот ден. Како ќе биде денеска, не знам, ќе видиме, но сигурно ние ќе го испиеме нашето прво утринско кафе тука. Останете со Канал 5, следува најновото издание на мојот најдобар рецепт. Се наоѓаме во кујната на Трибека, ќе имаме можност да направиме многу интересни рецепти и тоа ќе ни готви млад дечко, 20 годишен, Дејан. Ќе видиме колку е вешт во изведбата на сите овие рецепти кои што ќе ги направиме во денешната емисија. Здраво, Дејан, како си? Здраво, е, добро, ќе. Да ви кажам, одлично, ако веќе ми пречи маскава, ама мора да биде така и веќе на некој начин се навикнавме. Така. А во кујна знае да е топло, нели нормално? Добро. Не знам вие како издржувате по 8 часа, 10, не знам колку ви работа добре. Веќе се навикнав. Се навикнав се и вие. 20 години, доста да. Млад, но верувам дека имаш стекнато доволно искуство, барем за оние рецепти кои што денес така ги правиме. Токму така, амбицијата е пред се. Браво, супер. Во текот на подготовката на рецептите ќе разговараме малку и за таа од каде имаш желба за готвење, што сакаш да подготвуваш и така натаму, но најпрво да им кажеме кој е првиот рецепт кој што ќе го правиме. Вака, првиот рецепт ќе биде моцарела калабреза. Добро. Моцарелата е сирење кое што се прави од млеко од бафало. Моментално е во маслиново масло. Така. Одлежува 12 часа со етерични билки, во моментов на пример розмарин, заради етеричните мириси и масла. Внатре има сув домат, маслинки и капари. Така, да, кажавме дека термичка обработка нема. Термичка обработка нема, се служи директно на свежа подлога. Со тоа што е одлежена, како што кажав предходно, 12 сати. Така. За да дојде до тој степен. Значи 12 часа, да. За да се добие она што нели е потребно, да, посакуваниот вкус. Колку се нарачува тука во Трибека ова? Ова ни е поприлично нов производ, но може да се каже дека се продава. Се продава, да. Ние македонците сакаме, нели сме научени на традиционална македонска кујна, но кога има нешто ново, некој новитет, сакаме да пробаме. Така што верувам дека ова ќе биде еден од најнарачуваните кај вас. Добро, ајде тогаш да видиме, бидејќи кажавме не треба нека посебна подготовка во моментов, затоа што веќе е отстојано 12 часа. Служи како ќе само го... сервирањето. Како ќе го сервираме? Подлога од рукола. Во меѓувреме ставаме два крутона да се подпечат. Добро. И потоа заедно се сервираат. Отово ќе направиме подлогата од рукола. Ќе зачинуваме с малко маслиново масло. И со сол. Супер. Следно. Во секој случај прекрасно за окла, сигурно сум дека е вкусно. Моцарелата да дојде тука. Значи ги ставаме и тие. Значи сите што тако. Се што беше во тегличката. Се што има испуштено. Супер. Баш се радувам кога гледам млади луѓе, како си ја работат работата со љубов. Така. Да. Сигурно и амбицијата е голема. Допрва има нели што да се учи. Супер. И ова брзо води. Крутонот го премачкуваме. И веќе ги подпековме. Минимално. Од. Зачинето лупче со Макдоналдс.
лимонов сок. Што убаво. Леле, веднаш за мирис. Јас го сакам овој мирис. А, одлично. И на крај финишот е со микротривките. Уште малку зеленило. Уште малку зеленило за да го дополниме и доловиме целиот момент. На крај. Маслиново. Взимам малку од маслиновото масло. И ова ние веќе готово. Ова би било моцарелата калабреза. Тоа ни е првиот рецепт за денеска. Одлично, браво Дејан. Мене навистина многу ми се допаѓа. Сигурно сум дека и на гледачите, така ако до сега не пробале нешто вакво, ќе можат да дојдат кај вас. Да проба, затоа што не знам дали може да се подготви исто дома. Иако знам дека дел од нашите гледачи постојано ни коментираат и ни испраќаат и фотографи како се обидуваат нешто да направат од она што го гледале во нашите емисии, но како и да е, нека дојдат прво тука да го пробаат, па потоа нека се обидат да го направат дома. Што ќе правиме следно? Да им кажеме. Следно ќе правиме талјатели шафран. Е, па супер, додека ние ги направиме потребните подготовки и состојки, Дејан, ти размислувај нели што понатаму ќе направиме, како ќе ги изненадиме, не само со подготовка, туку и со декорација, така да за многу кратко го гледаме вториот рецепт. Дејан, сега одиме со вториот рецепт, правиме и сос за истиот. Точно. Може да ни кажеш за каков сос станува збор, состојките, подготовката, мислам ако смеете да откриете, јас знам дека сите готови сега, че си имаат некоја тајна, нели? Или некоја тајна состојка, но јас се обидувам што е можно повеќе да извлечам сега, ако ми успе, ми успе. Вака, значи, талјателите шафран, ке ги започнеме со тоа што ќе загрееме тавата. Ќе ставиме малку маслиново масло. И малку сол. Од солот. Следно што ќе направиме е панчетата. Не сичкаме на ленти. Тешко ли е да се работи со ракавици? Молку е почудно за осетот. Да, па за тоа прашувам, затоа што друго е нели со прст кога имаш осет кога работиш, за тоа. Да. Но да по-хигиенски е вака и по-безбедно. Е така. Ќе гледаме нели на позитивната страна. Да. Чекаме да се загрее тавата. Откако ќе видиме дека тавата има постигната оптималната температура. Добро. Со чадот го намалуваме огонот и ја ставаме панчетата. Да се пропржи малко. Да. Панчетата почнува да се пржи, во меѓувреме се префрлава и ќе сецкаме тиквичка на жилиен ленти. Моментално ја пропражуваме додека не погледнеме дека веќе почнува да добива голден браун боја. Така. Кранчи да стане. Следниот чекор ја додаваме тиквичката, го намалуваме огонот за да не ни избега. Додаваме кромит, без кромит ништо. Така. Додаваме од кромидот. Кога би мерале вака со лажите, од прилика пола главица, две и пол лажите. Додаваме малку од бидарот. Дејан, учеше у госпиталска? Да. Да. А кога забележа дека сакаш да го работиш ова, дека имаш делба, талент, дали од мал сакаш да помагаш во кујна дома или? Па искрено од мал не, но се запишав во угостителско и со текот на времето сватив дека си ја сакам работата.
Одлично. Се гледа, се така. Забележува, искрено се забележува дека со љубов работиш. Сега ќе додадеме малку од лукчето. Следно што ќе додадеме е шафранот. Тоа всушност така е, нели, и се вика овој рецепт. И називот на пастата. Јас искрено не сум пробала до сега. Па ми изгледа, да, ми изгледа доста интересно. Колку сакаш да мешаш состојки и зачини? Колку сакаш да изгледаш надвор од она што е нели стандардно кај нас? Гледаме да ги комбинираме вкусовите максимално колку можеме. Но сепак не можат сите да ги префатат вкусовите. Сите имаме различни вкусови. Да, некој се сака нели баш она стандардно. Да. Следниот чекор што го правиме е додаваме од паста водата. Таму ни се вари инаку пастата, драги гледачи. Да. Која за кратко време ќе биде готова. Значи, од таа вода додаваме во тавата, каде да. Што ни се пржат другите состојки. Моментално правиме редукција на сосот. Гледаме да избегнуваме додатоци за сосови, како што се хопла и така натака. Целиот сос да биде добиен. Малку. Да, целиот сос да биде добиен од панчетата, од тиквичката. Од состојките што се ги пуштат своите сокови. Што се веќе во така. Кога ќе видиме дека ќе дојде до овој степен, редукцијата, пастата, која е веќе направена ал денте. Така. Аха, пастата ја додаваме, значи, во сосот. Пастата ја додаваме моментално во сосот и ја готвиме најмалку 2 до 5 минути внатре во сосот. Се зависи до редукцијата. Тоест, уште колку сос имаме преостанато во тавата. И тука веќе од око се гледали, не знам како да се изразам, нели искуството си го прави своето, така. Кога ќе биде готово, ќе знаете. Да. Не може да Например, се каже во моментов ќе додадеме уште многу малку од паста водата. Која ти е омилена кујна? Дали македонската или може би италијанската, не знам, некоја друга? Што најмногу сакаш да готвиш, па и да јадеш? Преферирам месо и италијанска кујна. Италијанска кујна. Да. Кој најчесто си подготвуваш? Да. И дома сам? Не, дома не. Дома не. Да Много ти кажам и на работа искрено. И дома? Да. Дома малку и ме мрзи. А и дома не взимаме плата за тоа. Да, ова значи, да, добро, на работа си е друго. Да. Бидејќи има некои готвачи со кои што сум мала можна до сега да снимам, не даваат дома никој да им чепка. Зависи, дали е тоа навика, нели, или може би пребирливи се, па си мислам дека ако некој друг им подготви, нема да им го погоди. Ама јас искрено мислам дека ако сум била готвачка, би била како од тебе. На работа ќе работам дома, друг ќе готви, па сега не може 24/7, нели? Треба малку одмор. Нормално. Следниот чекор што го правиме тука. Ставаме пармезан, ја намалуваме температурата на тавата. Така. Да се растопи убаво. Точно така. И да го добиеме посекуваниот крем. Од кого ги учеш овие работи? Од моите ментори. Што вела ти е? Добар ученик си? Сега за сега, да. Да? Напредувам. Супер, супер, браво, браво. Тука сте повеќе колеги, соработувате, предпоставувам си, давате совети, критики. Може би, колку ви е тоа важно? Важно е секако, зашто да не се критиките, ќе не можеме да се подобриме. Да. Во овој момент пастата ни е готова. Ау, многу бава изгледа. Проведеме на чекор сервирање.
дизајнирањето, декорација, се тоа е многу важно. Да. Од како ќе го направиме ова? Ги собираме останатите. Добро. Да не се мачиме вака, важичка. Може. Не е проблем. Повторно имаме од пармезанот. Пармезанот малку. И шири домат или не? Шири домат немаме во ова јаде. Не, добро. Можете да направите и со шири домат. Може да експериментираме, но ќе видиме. Јас ете еден предлог да дадам, па ако го припадите, добро, ако не се шегувам, вие си ја знаете работата. Точно. Тука ни се билките. Точно. Завршуваме со маслиново масло. Тоа би биле талјателите шафа. Е, одлично, браво, Дејан. Супер. Имаме уште два рецепти кои што ќе ги правиме. Последниот така, е десертот на крај. Да. Ќе видиме како се подготвува чизкейк. А третиот што ни е? Третиот ни е рижото гамбери. Супер. Морско рижото. За колку време се подготвува тоа? Тоа се подготвува за 15 минути. 15 минути. Да. Сега ние малце може ќе го брзаме процесот, нали, точно, во интерес така на времето. Така што многу, многу малку ќе те оставиме да се одмориш и да ги ставиш другите состојки и продолжуваме понатаму. Готово. Пред да продолжиме со третиот рецепт, да си ги поздравиме нашите соработници Фино. И оваа сезона се со нас, и оваа емисија се со нас. Ова ќе остане за Дејан. Ама тука за на работа, затоа што кажа дека дома не готвиш, веројатно ништо не правиш дома, само одмараш. Точно. Така што тука со колегите, заедно ќе се ги скористите нивните производи. Всушност, драги гледачи, јас видов кога дојдовме тука, во кујната кога разгледав, видов дека ги користат нивните производи, конкретно оваа фолија. Видов дека ја имаат, претпоставувам дека и овие крпи за бришење, кесите за отпадоци и така натака. Вие си знаете, така што ова ќе остане за вас. Јас само сакав да ги поздравам и ни падна таму нешто, ништо страшно, ќе го земеме после. Се враќаме на овој дел, ден, точно, правиме рижото. Да, во сега ќе правиме едно рижото со гамбери. Ајде. Ќе ни кажеш што, како треба, мене ова ми е тотално нејасно како што се прави, затоа ќе гледам и ќе учам. Епа вака, значи, како што рековме предходно, прво ја загреваме тавата со маслиново масло и малку солча. А преска ми остана нешто така, не те прашав. Кога кажа, чекаме и гледаме до кој степен е загрејана преку пареата, како тоа? Па вие само си знаете. Тоа се гледа, како да ти објаснам. Добро, добро, и тоа е нешто значи, тоа е веќе искуство. Да. Што за нас, нели, лаиците, е несватливо може би. Ќе мора да ја почекаме, како што рековме предходно, да се загрее тавата. Добро. Од кого ќе се загрее? Ставаме да се... Почнуваме расчињата. Од како ракцињата ќе добијат потребната обработка од едната страна. Така. Тоа не е долго, отприлика 30 на секунди. Ги превртуваме од другата. Во меѓувреме, тиквичка. На триаголници. Ја добаваме. Во тавата ги додаваме. Во исто време додаваме и од
помидор. И соединуваме. Повторно ги посолуваме. Додаваме маслиново масло уште малку. Од лукчето. Супер. Колку време од прилика рековме за 15 минути? 15 минути доколку го немаме рижотото подготвено предходно. Предходно, така? Но во професионалните кујни оризот го подготвуваме 50% сварен и уште 50% да се довари. Го завршуваме на лице место. Така. Муран или затоа што не секогаш луѓето имаат време да чекаат и мора да оди побрзо. Да. Што се случува кога има многу гужва? Како се организирате тука во кујна? Можам да замислам. Еден ваму, еден таму. Секој си има своја позиција и своја секција. Така. Имаме топла секција. За да ви биде полесно. Да. Следно што правиме, ставаме од зачинетиот путер. Тоа е путер всушност, така? Ова е путер, зачинет со мајчина душичка, со копар. Интересно. Следно што правиме е додаваме бело вино. Може да има реакција. Внимавај. Да се потрагнам, значи? Точно. Ја намалуваме температурата. И ги отстрануваме главите. Аха. Но предходно ги цедиме, зашто целиот джус и сок е во нив. Добро. Следно што правиме, од паста водата. Ставаме во паста. Додаваме тука. Кога што можеш да приметиш, бојата ја добивме од джусот. Да, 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 баш. Интересно. Следно, ќе ставиме малку... Што е тоа? Пелат. Конзервирани домати, сготвени по изблендирани. Правиме редукција. Го додаваме рижотот. А, е тогаш рижотот да се става, значи. Оризот. Да. Сега во ни беше 50% нели подготвен, како точно, што кажа. Точно, да. Но тоа е така секаде. Да. Мора да биде така, да. Но штом трпи, нели, мора да се забрзат работите, да се олеснат, всушност. За ем вас во кујна да ви биде полесно, ем за гостите да не чекаат многу, така што постојат некои такви трикови кои што се дозволени и се прават во сите кујни. Следно што правиме, малку ситно сецкан Макдоналдс. И неколку шери домати. Ете ми ги шери доматите. Од приеска што ги зборам. Дејан, имаш умилен готвач? Не мора да е странски, може и тука наш некој. Колегата Кристијан. Например. Например. Кој што следниот пат ќе ни готви. Ако не готви, ичне доаѓам. Убаво му рековте. Да, нели? Точно. И да се вратиме на прашањето, извините, прекинав, умилен готвач некој? Умилен готвач, сега за сега немам фаворит.
Добро, но сакаш да учиш, гледаш кулинарски шоуа, не знам, на интернет има, буквално се. Од интернет не сакам да учам, повеќе преферирам да учам од моите ментори. Значи од домашни готвачи. Точно така. Македонски, супер, почитувам. Следното што правиме, ги додаваме шерито. И Макдоналдс. И малку Макдоналдс. Во изгледа црвено зеленко, многу убава боја. Да ги добиеме сите бои. Самиот ориз додека се готви во тавата, додека го готвиме, испушта скроб. Така? Со скробот го добиваме кремот за рижотата. Кога гледаме дека водата е искочена и останува овој дел, ова е скробот од оризот. Следно што правиме? Малку пармезан. Пармезан. Намалуваме температурата. Минута, веројатно. Ово е веќе готово. Веќе е готово? Веќе е готово. Ке може да го сервираме. Сега ќе преидеме на сервирање. Го завржуваме со пармезан. И некои убави микротревки. Ајде да видиме. Ова што е? На пример пченка е ова. И рукола. Одлично! Право! Ово било рижото гамбери. Право, секоја чест! Супер! Трите рецепти си ги направивме, кога станува збор за соленото и ни останува уште десертот. Уште десертот. Сакаш да правиш благи работи? Не преферирам. Не? Не. А имаш желба да научиш или ќе си останеш на ова што сега го правиш? Не се знае, имаш 20 години, значи има време да не... Да не прогнозирам уште сега, може така? Точно така. Супер, ајде ни остану што да видиме како се подготува чизкейк тука во Трибека. И време е за нешто благичко. Го правиме десертот, чизкейк, затоа се одлучивме денеска во Трибека. Малку подоцна ќе видиме што друго може да се најде тука и што има на менито, но денеска подготвуваме чизкейк. Повели Дејан да ни ги кажеш состојките пред се. Вага, главните состојки за припрема на чизкейкот се крекери, маскарпоне, кондензирано млеко, желатин, лимонов сок. Добро. И тука ни е овошјето, што тука користиме? Тука ни е овошјето. Сега вака, јас го преферирам чизкейкот, кога овошјето би било од страна, како што ќе го направиме и сега. Добро. А, значи не од озгора, туку од страна. Од страна ќе ставиме. И мала декорација. Бираме некој убаво цветче. Што ќе оставиле вака. За љубителите на благо, кои што не сакаат тешко благо или она баш чоколадно благо, нели малку полесно на некој начин, одличен избор би било ова чизкейкот.
Многу убаво изгледа. Дејан, ти благодарам на вистина и еве го подарокот кој што преска го спомнавме, сега само ќе ти го дадам и се надевам дека убаво ќе се ги искористите производите на нашите пријатели Фино. Ти посакувам многу среќа во работата на вистина и се надевам дека ќе се видиме повторно, па ќе имаме можност да направиме нешто ново. Фала ти на тебе. А ние сега одиме на маса со сите оние рецепти кои што ги правевме тука и малку повеќе да дознаеме нешто за самиот локал. Со сите оние работи кои што ги изготвивме во кујна, сега сме со истите на маса, да видиме нели како сето тоа изгледа, покрај тоа имаме и коктелчиња и многу повеќе ќе дознаеме за самото мени, за самиот локал од Лили, која што е менеджер на Трибека. Лили, здраво, како се? Здраво, добро ни дојдовте. Добро ве најдовме. Одлично се чувствуваме тука. Убаво поминавме во кујна, навистина Дејан, иако е млад, одлично работи. Тоа сигурно вие подобро го знаете. Ете и ние се уверивме во сето тоа и навистина многу брзо ги направи сите овие рецепти и специалитети кои што ги имаме на масата, но не е само храната тука. Имате и многу убави коктели кои што ги подготвуваат на Шанг. Да, нашите коктел мајстори се задолжени. Така, колку луѓето доаѓаат за да пијат коктели во Трибека? Доаѓаат многу често, особено после работа. Секој ден има луѓе што се преферираат да се дојдат на нашите современи модерни коктели. Малко да се опуштат после работниот ден, пред да заминат дома. Е, сега Лили би те прашала најпрво тебе, бидејќи си млада девојка, 30 години, колку време се занимаваш со ова? Од каде е те желбата да се занимаваш со вакво нешто? Бидејќи ова е навистина многу одговорна работа и воопшто не е лесно, нели, да се биде менеджер и да се води еден локал како што е Трибека. Да, вака. Значи, јас ова се занимавам околу 4 години. Во Трибека сум од самото отварање, значи 19 декември 2019 година. Така. Од тогаш сум тука, не е комплицирано, е, има своји тешкоти. Меѓутоа, кога работата ти представува задоволство, така. Ништо не е тешко. Ништо не е се тешко. Се постигнува. Така. Одредено време, откако отворивте, бевте затворени, како и останатите локали заради пандемијата, нели се случи тоа што се случи, предизви голем за сите од угостителскиот сектор. Како се снојавте во тој период? Како се снојате сега? Во тој период тешко, нели, како и сите угостители, како најпогоден сектор, да. Меѓутоа, сега веќе како што се враќа, се полека во нормала и ние се враќаме, повторно живнуваме. Така. Како можам да кажам дека сме се уште релативно нови, бидејќи само што отворивме, после 3 месеци, нели, не затворија. Се случи пандемијата, да. Така да... Се трудите, нели? Да. Се трудите, сигурно подготвувате може би некои новитети, но ајде за тоа малку подоцна, најпрво би сакала да се осврнеме на менито. Ова што го гледаме сега на масата и што го правевме во кујната е само еден мал дел од она што може да се нарача тука во Трибека. Да. Какви специалитети може да се најдат тука, доколку некој од нашите гледачи сака да дојде? На што најмногу посветувате внимание, на која кујна посветувате внимание? Значи, ние имаме за многу вкусови, како да кажам. За сечи вкус. За сечи вкус имаме храна. Значи, од менито некој преферира бургер да јаде. Значи, можам да кажам дека е на некој начин интернационално. Така. Значи, има и месо, има и паста, има и месо, рижото. Има паста, има скара. Са, од скара се смета, правиме печење, значи имаме и печење на некој начин. Супер, супер. Да, супер. Значи, има и зони кои што се сакаат да сјадат. Месо, има паста, има, да. Има бургери, некои да јаѓаат и на бургери. Што најмногу се нарачувате, ако може некоја, не знам, статистика? Дали водите околу тоа, не знам, па, прилика? Не, претежно кога доаѓаат луѓето на коктели, се нарачуваат малечки даскички. Некои така, како доаѓаат, мезе? Да, некои доаѓаат специјално за бургерот. На главно јадење да се најадат? Да, некои доаѓаат, јадат паста, има и пици многу што нарачуваат. Значи, различно е. Различно. Значи, има и пици тука? Да, има и пици. Е, па, ајде, следниот пат, кога ќе дојдеме, кога ќе снимаме, може да видиме нели како се подготвува пица, бидејќи сега се одлучивме за нешто сосема друго. Како десерт, денес имаме чизкейк, но предпоставувам дека има и други има сладки. Има и други. Ние сме препознатливи по нашата Трибека палачинка. Сега имаме уште два други вида на палачинки. Имаме овошна, имаме со мешани чоколади, бел и црна чоколада. Имаме и други десерти, како торта,
топло-ладно. Значи го проширивме после карантината, кога не отворија, го проширивме нашето мени. Така. По-големо малце. Така да, буквално има за сечи вкусови. Спомена Трибека палачинка, во што се разликува од останатите? Има некои дополнителни состојки, веројатно не е она стандардна палачинка на која што сме научени, или? Трибека палачинка е со неколку вида на чоколадо. Да. Значи баш за оние љубители на благо. На чоколадо. На чоколадо, на тешко благо, за убаво да не држи цел ден. Да. И ја нарачуваат. И ја нарачуваат, супер. Одлично. Дим кажеме и на нашите гледачи локацијски, иако јас на самиот почеток напоменав каде се наоѓаме, но ете конкретно за да знаат доколку сакаат да дојдат, а се уште не биле. Конкретно ние се наоѓаме на булеварот Илинденска, значи кај влезот на паркови зеленило. Близко сме до срцето на градот, значи изолирани сме. Локалот е во својот изглед се разликува модерен, со зеленило обкружен, што значи дека може да дојдете си го испиете вашето утринско кафе, изолирани од гужвата во нашата мала джунгла. Така си ја нарекуваме на Трибека. Близко до центарот, близко до центарот, но пак изолирани, да. Пак изолирани, баш убаво кажа. Она што ми се допаѓа е дека има повеќе моменти во овој дел каде што се наоѓаме, или е малку поинтимно, ако можам така да кажам. Да, овој дел е ресторанот на Трибека, ние имаме и бар. Значи во ресторанот слободно можете, тој се води како непушачки, може да уживате и во коктелите и другите пијалоци, меѓутоа и во врвно приготвената храна од нашите шефови која спремаат со многу љубов. Во барот, тој е пушачки дел, имаме бар, имаме и градина. Значи, да, тоа е веќе надвор баш кога се во овие топли денови ни доаѓа, за да можеме да уживаме. Значи, исто така и таму може да се јаде, може да, нели, на пијалок седнуваа таму претежно. Така да имате три сектори, да ги наречам, во локалов, каде што можете да изберете и да уживате. И во секој се влегува од различна врата, баш тоа се пошегувавме со колегите. Неколку врати не се знае кој од каде влегува. Мора да се помена од главната, од ресторанот. Така е. Лили, ти благодарам многу. Наистина ви посакувам среќа во понатамошната работа, па ќе се видиме повторно на некој коктел или на некој друг специјалитет. Обавезно, или на пица. Или на пица, може. Можете следниот пат, нека биде на некој начин ветување, дека кога ќе дојдеме, ќе подготвуваме пица за нашите гледачи. Ви благодарам уште еднаш и на вас и на сите вработени. И се гледаме во некоја следна прилика. Благодарам и вас. Со овој разговор го завршуваме денешното дружење, драги гледачи. Останете понатаму со Канал 5. Поздрав!